just wanna cry, 'cause it's you and me. And it's so hard to say goodbye, but when it comes to this, would you tell me I was wrong? Would you help me understand? And now you're looking down upon me, how you brought up who I am. There's nothing I wouldn't do to hear your voice again, to look into your eyes and see you looking back. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I couldn't do, and I've hurt myself. Oh, and if I had just one more day, and I would tell you how much that I miss you since you've been away. No, it's dangerous. So I don't like to try and turn back time. I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I've hurt myself. Првин се слуша дека си болна и дека на високите тонови пукна гласот, и тоа е многу нормално, но мислам дека можеше да се задржиш многу повеќе на фалсетот, бидејќи ти е одличен фалсетот навистина, и користи го барем друг пат кога ќе имаш моменти вака со вокалот, гледа го нашминкаш тоа, бидејќи никој не сака да слуша кога некој се мачи, односно се дере. Една фантастична атмосфера направи на почеток, меѓутоа после кога ги силуваше тоновите, горните тонови со полн вокал кога отиде, веројатно те гледам и дека кашлаш, те гледам и многу ми е жал што си така болна, бидејќи мислам дека навистина можеш многу. Hurt е прилично лична песна на Кристина Агилера. Значи, она има цел еден есеј напишано, зошто ја пее, што и значи Hurt на Кристина. И да, имаше фалшови, да, евидентно е дека не си добра, евидентно е дека ти се мачеше, но почетокот ти беше совршен. Ти се видиш. Знаеш како, кога си видела, ова е професионален аспект, ти кажам, кога си видела дека си болна и дека не можеш да го издржиш овој терет, јас верувам дека си имала и друга варијанта кец, затоа што не мора. Сега следната недела си можела да ја отпееш Hurt, знаеш, никаде не брзаме да му се не види. Така да ова е многу голема задача си дала, голем залак, но не успеа да ја донесеш до крај. Но ништо страшно, види до каде можеш, за следниот пат ова се да го сублимираш и да извлечеш уште поголем заклучок и да бидеш поуспешна следниот пат. Ги имаш сите атрибути, верувај ми. Кукла си, имаш потенцијал и ќе бидеш супер. За тебе прават на море. Да. Уште се навикнувам со богата, сме веќе на ти. И замислувам
život mnogi pamtam, tvojte race, kako nežno oči mi dopira. Ljubav tvoja pamti, naša ta sreća, davam sve što imam, da ti kupam nasmevka, da ti kupam nasmevka. Вратам нова страница, секој ден, до кога ќе се лажам. А ја се лажам сама себе, ти си најдрага, моја темна страна. Ке изгледат на нас подеднакво, издреката и тагата. Но ти и јас исто ке значиме на секој јазик љубов. До живот многи памтам, твоите раце, како нежно очи ми допираат. Љубов тая памти, нашата среќа, давам се што имам, да ти купам насмевка. До живот многи памтам, твоите раце, како нежно очи ми допираат. Љубов тая памти, нашата среќа, давам се што имам, да ти купам насмевка. До живот многи памтам, твоите раце, како нежно очи ми допираат. Љубов тая памти, нашата среќа, давам се што имам, да ти купам насмевка, да ти купам насмевка. Мислам дека имаш една извонредна енергија на сцена, како ја совлада. Емоција имаш многу точна. А што, извини да те прашам нешто, што си како подисплашенка, нешто што ти е? Ја гледам се Нешто потресена е а озбилно. што ти е? Нешто болна си, нешто имаме проблем, дечко ти раскинал, што е работала, нешто те караат од дома, зашто си се пријавила? Ја да детево да ми се пријави, мој ја ќе го карам. Не, се окей, само веројатно емоција. Добро. Веројатно не посвети некому, доживот не посвети некому? На кого? Па, не би да. Зошто не би дал, некој те оставил, дечко? Не. А? Не све окей, она позитивна е. Гнаса, да го начекаме негде. Мислам, Душо, многу ти е промашена инвестиција ако посветуваш песни на некои бивши љубови. Внимавај на испејувањето на краеви, но тоа го успешно сето тоа го сокри, го запакува во еден убав крај, убав финиш. Своја енергија, леле, Се извинувам. па не можам да зборам ја како ти ми плачеш. На вистина. Супер е тоа. Ако? Не така. А замисли да те каравме. А замисли да те каравме, само убаво ти збориме. Морам да ти кажам што мене не ми се допадна, знаеш. Сад ти дали ќе плачеш или нема да плачеш и сите некако уплашени као Саска мама пред гинеколог, онака уплашени. Расширете нозе, слободно. Бил некој со гинеколог. Како и да, не сум гинеколог. Дали си бил, ама окей, ева. Нешто, супер, да, на почетокот строфите ги пееше многу добро, дури мислам као од студија да искочи. Потоа кога отиде маце динамиката нагоре нека рефренот, тука веќе не знаеше колку да отидеш со односот. Нели, малце поглас, нали, Добро, пак и се тоа врати. се учи, така? Да, пак се врати. Тоа е искуство. Но мислам дека само кондиција е тоа што ти фали.
Да, значи до крај и дикција и слично, вибрато и така. Ма супер, сиди се плачи да го исплачеш као да е умрен. Ти плачи си на место сега. Тој плачи си на место. Да, може микрофончето да си го земе со тебе. Само ако плачеш, тргни го. I sit and wait. There's an angel contemplate my fate. And do they know the places where we go, where we're gray and old? 'Cause I have been taught that salvation lets their wings unfold. So when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel the love is dead, I'm loving angels instead. And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. So tell the world, wherever it may take me, and know that life won't break me when I come to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead. When I'm feeling weak and my pain goes down or one-way street, I look around and I know I'll always be blessed with love. As the feeling grows, she brings flesh into my bones, and when love is there, I'm loving angels instead. And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. And down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me when I come to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead. And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. So down the waterfall, whatever it may take me, I know that life won't break me when I come to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead. Шо бе, Зуица, шо Зуица? Добро, Тука Роберт. требаше да ни ставите сега по една пијачка, да си седиме, да си уживаме. Шо сега ти мене, Зуица? Ќе средиме све. Ве молам, ајде некој да донесе по една пијачка. Па нека е и Нека така. безалкохолна. Може ќе ни запиеш и нито. Битно да е Ќе почнеме пијачка, така се веселјено. вика. Тоа е. Игорче, фала многу. Тоа таму вибратото, сам и тоа трилерот, разбираш. Фала ти многу. Со вибраторот малце смени ги батериите. Веќе прекај да
Игор, ти благодарам, Фала ја наистина многу. уживо. Фала. Ја уживо, Затоа наистина побарав пијач. Извини. Фали на вас. Ти Да, не јас можам сум два пати да го откачувам поправам, мала. знаеш? Ја имам трема кога разговарам со ваков пејач на вистина. Ја имам Уште трема имам кога плетен нели и кој пред мене одлична стои. песна. И ако не бевте вие Нема, значи прв ова рекол. тројца немаше вака да испам, веруjem ти кажам. Така? Тоа само похрабро. Праша го дали планира да победи. Дали планирате да победите И зошто Митровиќ? И Кажем дали- одговор дека да. Да. Одговорот е да. Роберт, да. Сама ноќва патувам, никој не ме запира. Јас немам кого да го будам, освен сонов на мојва перница. Код звезди озамени, испратени негде на пат. И никој од нас, никој не може да ги види. Како птици бескрилни, носени со ветрови без глас, јас би се вратила за да ти кажам, само си ти месечина од ова небо што ме покрива. Само ти и никој друг не ме прати во далечина. Сама ноќва патувам, никој не ме запира. Јас немам кого да го будам, освен сонов на мојва перница. Код звезди озамени, испратени негде на пат. И никој од нас,
И може да те карам како учителка? Или како професорка? Како и да е. Зои многу емоција, многу емотивност. Ама внимавај таа емотивност да не се одрази на она, како што кажав и преска. Значи, имаш блокада на високите тонови. Значи, внимавај. Не смееш да си дозволиш такво нешто. За понатака ти зборувам. Мислам, и ти ли си болна? Не, ме понесе. А, те понесе. Добро. Не можев да се сконтролирам. Пази, токму тоа го зборувам. Многу емоција, а на моменти ми дури ми изгледа како нешто на друг смер на емоција. Немој да изгледа дека се караш со песната. Ме слушам вака Зоица како педагог се гледа, дека многу добро Ја одма би се комуницира. запишала на хармонија. Исто и ја. Одма. Да ме свири металико. Одма заедно би тегнали. Тоа нема. Не, ја би сакал, ја ствари тоа да знаев да го свирам многу одамна, сега сум го заборал свиран. Кога тебе ти е тешко, и нормално дека некои тонови ќе ти бидат тешки, но не треба ни сите да приметиме дека ти е тебе тешко. Дисциплина на микрофон значи кога сакаш да викнеш малце погласно, ќе го трнеш малце микрофонот. Но мислам дека сите генерално грешите кога доаѓа нешто, кога е рефренот, он е повисок, не значи дека е и погласен. Океј, да не претерам многу, јас сам Весна да каже и онако нешто. Инаку се кладев не со Весна и... И изгуби. Да. Имаш проблем со земање на воздух. Од кај го зимаш? На диафрагма го зимам, Да. имам проблем јас со сушење на уста. Так. И тоа се забележува. Немам простор и Да. мислам дека во еден Да, момент се ќе паднам, забележува, ама се забележува. Има и сувоз во воздухот, знаеш, и тоа допринесува. Потоа имаш отворај вокали кога пееш, знаеш, вокалите во македонскиот јазик, зборувам за јазичните вокали, се многу значајни. И трето, ги сечеш слоговите при пеење. Одамна веќе не знам и не умеам без тебе да легнам, а да не помислам каде си. Ме мислиш ли ти? Одамна веќе не знам да не помислам, без причина ќе слета, без спон тарарара некаде. Кај друг да запее, не знам како ти е, друг што те покрие и сама во постела перница си гушнала. Само знам некогаш и негде ќе те сретнам пак, покрај мене ќе блеснеш ко светулка во мрак. Со поглед ќе ти раскажам дека без тебе не можам, има нешто посилно од се. Љубовта е ретка, птица брлива, без причина ќе слета и без збор ќе одлета некаде. Кај друг да запее, бахнеш од средба на љубава на свет, мост на кој си да душите во пресвет, а мојата те чека на пола пат. Не знам како ти е,
ju sama vo postela. Pernica si gušnala, samo znam nekogaš i negde ke te sretnam pa pokraj mene ke blesneš ko svetu kao mrak. So pogled ke ti raskažam deka bez tebe ne možam, ima nešto posilno se. Se ušte te čuvam i predčustvuvam. Nekogaš i negde ke te sretnam pa pokraj mene ke blesneš ko svetu kao mrak. So pogled ke ti raskažam deka bez tebe ne možam, ima nešto posilno se. Nekogaš i negde ke te sretnam pa pokraj mene ke blesneš ko svetu kao mrak. So pogled ke ti raskažam deka bez tebe ne možam, ima nešto posilno se. Јас само сакам генерално прашање. Јас знам дека ви имате стилист. Дали учествувате во однос на тоа како сакате да изгледате или слепо му верувате на стилистот? Му верувате, добро. Една од најзначајните работи е кога во шоу бизнисот е да се спротиставите на стилистот. Како што мора да се спротиставите на костимографот, затоа што мора да има нешто што вие на крајот излегувате на сцена и тоа е многу важно за вас. Вие како сакате да се чувствувате на сцена, така да во однос на следните настапи борете се малку повеќе да бидете своји. Во иднина обиди се да одбереш песна која што ќе те се идентификуваш ти самиот. Знаеш, верувај ми дека многу подобро ќе пливаш во песната, нема да ги слушаме тие фалшови, нема тоа вибрато кој што јас го слушав да ми пречи, но обиди се да бидеш ти во следниот избор на песната. Најтопол совет, затоа што имаш капацитет, убаво изгледаш, иако ти се собрале фармеркиве на пеење, но... На 50, на колку ни става, не знам. Да. На 90, да. На 90. Но верувај ми, одбери си песничка во која што ќе се чувствуваш добро и да можеш да разбиеш тука. Па што и ако си утнал текстот? Си го утнал. Не е важно. И не дозволувај понатаму да те поремети во интерпретацијата. Момче во вакви панталони ми делува кога имаш штикли, искрена. Значи, кога се движиш, не ми е убава. Сакам да гледам убаво момче. Сакам да гледам да не ми штрчи ништо. Preacher's son, who said he would be come along. When he started talking, that's when Billy would take me walking. Out to the backyard we go walking. Take a look into my eyes. Lord knows to my surprise, the only one who could ever reach me was the son of the preacher man. The only boy who could ever teach me was the son of the preacher man. He was. He was. Being good isn't always easy, no matter how hard I try. Then he started sweet talking to me. He come and tell me everything is alright. He kiss and tell me everything is alright. Can I get
одлично и се гледа дека ти можеш многу повеќе, дека оваа песма онака 30% е тоа што можеш ти да го дадеш. Дури на моменти сакаш да почнеш да импровизираш, гледаше моменти дека маци со текстот имаш проблеми, не знаеш како сигурно да газиш, али музикално се гледа, дефинитивно, и визуелниот дел е најбитен. Дефинитивно, бидејќи првин гледа окото, па после следи ухото. И тоа, првин левото доаѓа, па десното, знаете, у милисекунди. Иако се возат овие, па Да, овие за после ќе се возиме. Трки организираме. Јас Штека сега? види таму, Не, не. не, добро. Јас ли сум сега Уштекаме. наред? Штека. Драга Марија, јас кога излезе мислев ќе опнеш некоја цеца ќе пееш, сериозно вака која те видов. Дефинитивно не ми да дозволиш повеќе да те облечат вака, жити мене. Затоа што кога отвори последно гласиште и мислам, која енергија ја имаш, тотално контрапункт на она што те гледам, не сакам. By the way ми кажа дека татко ти е поп. Ти чубо, ти џабе крштевка, џабе свадба, венчавка. Не да Боже, тоа другите работи не се џабе. Ама важно, убаво, татко ти веројатно Може да се пее изместиме по на- дома попско, од него си наследила нешто? Татко ми звер. Како? Татко ми е звер. Поздрави го многу, тато здрав. Вториот пат кога ќе се венчам, татко ти да ме венча. Да. Мислам дека си многу точна, се гледа дека вредно работиш, но она што ме забележав е од што сакаш да си коректна, а не постои таков израз во шоу бизнисот, не може, мора си безобразна на сцена, конструктивно тоа го кажувам ова. Во следниот твој настап обиди се таа твоја точност да прерасне во конструктивна, жестока енергија на сцена.